Голема Јуни еден месец, јули два, август три, септември четири, четири и пол месеца е, колку има билатерални следби до сега? Нул. Остај ова, тоа сите таму се собрале, калабалак. Со Радев Беља направија една. Да. Со Вучиќ се сретна и со Радев и со кој друг? Ова со Вучиќ се сретна на Илинден по славата. Отиде негде официјална посета? Не, не, нигде, нигде. Јас секам станувам министер, прво одење кај Берлускони, бре. Наредната недела кај Ширак. Следната недела кај овој, како се викаше на полска, Квашневски. Прошле 20 дена кај на Романија председателот. Шта е ово? Прошле месец дена кај Дрновшек идеш. Шта е, бре, ово? Шта се дешава? Ова е у Обединети Нации. Пусти упоредбу со Вучиќа. Хуманистична емисија, Кикирико станавте, бе, да му се снимите. Не, не, не. Ние само позитивно гледаме на позитивните промени во државата откако Ма ќе полудиме, градоначалник, ако сме сериозни. Не го давај у кадар. Не го давајте у кадар. Стив не. Заради тоа што од меме после ќе му правам. Што? Да те нема у кадар. Ги стави цвикерите. Ајде ми, шо е ова? Нов скандал од кабинетот на Силјановска. Ги помеша. Гордана Силјановска во Обединетите нации се сретна со Жбогар. Со Жбогар се сретна таму во Обединети нации, кој што може да се види на овие лево двете слики, она има така попатна средба со Жбогар, он беше евроамбасадор во Македонија, сега е на Словенија во Обединети нации. И овие од кабинетот пуштиле слика, пуштиле статус на нејзиниот Facebook профил, кај што се вели состанок на Советот за безбедност со кој претседаваше поединечниот премиер Роберт Голоб и на тема и они се сретнале со Голоб, као. Гордана Силјановска, демек, се сретнала со Голоб, а воопшто немало средба со Голоб, туку она се сретнала со Жбогар. И они го пренесуваат како да се сретнале со премиерот. Кај нас у село викат: „Без детка мајка, радуе се и на килаво дете.“ Е, па да. Е, па сега со никого не се, толку не прават глупи. Ова е средба, проаѓа покрај тебе, куртуазно те поздрави, стануваш. Ако е средба, ќе биде негде вака на маса, се седи, па Мечка вака со папата си има сретнато. Кафенце стаено, па се разговара, па сликани како се поздравува, тоа прошол покрај тебе и Да. Да. Мечка со папата се сретна вака. Чек. Елцин, знаеш како ги штипкаше кога проаѓаш? Имате тие сликите со Елцин? Не. Кога проаѓа едно у парламент, так, ја штипка таа рипа. А дедо Бајден ги мириса. За коса. Ги њушка. Со папата ние се сретнавме. Кај се сретнавме? Ќе ви кажам се. Инаку ова сега, она се сретнала со Жбогар, а ваму пренесуваат дека се сретнала со Голоб. А они ставиле слика, скриншот од изјава на Голоб. Демек, еве ја средбата, ама не се гледаше од камерата. Кога се сретнавме. Ма сега е шишан Голоб, бе, стара слика е. Кога стана, кога ја инаугурира за председател, на 13 или 12 мај? 12 мај, мислам. На мојот роден ден, да. Голема Јуни еден месец, јули два, август три, септември четири, четири и пол месеца е. Колку има билатерални следби до сега? Нул. Остај ова, тоа сите таму се собрале, калабалак. Со Радев Беља направија една. Да. Со Вучиќ се сретна и со Радев и со кој друг? Ова со Вучиќ се сретна на Илинден по славата. Отиде негде официјална посета? Не, не, нигде, нигде. Јас секам станувам министер, прво одење кај Берлускони, бре. Наредната недела кај Ширак. Следната недела кај овој, како се викаше на полска, Квашневски. Прошле 20 дена кај на Романија председателот. Шта е ово? Прошле месец дена кај Дрновшек идеш. Шта е, бре, ово? Шта се дешава? Ова е у Обединети нации. Пусти упоредбу со Вучиќа. Ова Упоредба. Они као се сретнале со словенечкиот премиер, И си намигнале. Ама не се сретнале воопшто, они ставаат слика. Не смее да и намигне, госпоѓа. Не, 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 не. На, они само на Иванов они ставиле слика од премиерот на Словенија, ама што ја нашле на интернет слика некоја. И демек, ја ставиле таа слика, а она Мисла ти, ако носиш розеви наочари, дека розево ќе гледаш, така мисла тоа ли? Па да, ја ако ги ставам наочарите, сега ќе речам дека се виделе. Се виделе, имале сега средба. Нема, ти ги земавме. Нема розеви наочари во тешки муабети. Тоа е. Не, озбилно, до сега има отидено негде во некоја официјална посета председателот? Не, не. А? Не. Официјално го поседи Охрид. А во Охрид цело лето си преседе. Да, да. И тоа дошле егејците од, како беше, од Егејска Македонија, дошле бапчарки, дошле некоја невладина организација. А? Синтезис. Да, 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 да. Така Жешко беше во Скопје. Топлото време го качува притисокот, влијае на циркулација. Ја подобрува. Не, не. Циркулацијата, бапчарки, тоа. Проблем е за луѓето со. Бапчарки не ги знаеш ти од Егејска Македонија? Ги знам, ги знам. Многу јако. И за целата и покрај сите овие и покрај сите овие активности што ги имаат, го намалија цената на лебот за 1 денар. Место Ригански во Албанија, културната ше требаше да ја пратиме. Културната ше. Еве, еве ги средбите. Гордана Силјановска Давкова во Њу Йорк, 29 2024. Председател на Србија, пак амбасадор на Словенија Жбогар, со Кој фактор амбасадор на Словенија отишла во Њу Йорк? Обединети нации за жени, со пола свет си има сретнато, со женскиот дел од светот. Учество на самит за иднината во Обединети нации. Со Грета Тунберг се видела таму. А ова е во Њу Йорк средбава, Да, да. Она Па јас кога бев во Њу Йорк, чекај. Не, момент, момент. Она се сретнала со овие овие. Србија, со амбасадорот на Словенија Жбогар и со некои невладини организации. Јас се сретнав со Види го Вучиќ. Види го Вучиќ. Видите Вучиќа. Вучиќ се сретнал со премиер на Белгија, председател на Кенија, председател на Турција, ЦЕО на ПМИ, не знам што е, председател на Кипар, на директор на ММФ, премиер на Данска, премиер на Норвешка, премиер на Германија, председател на Македонија, премиер на Грција, председател на Ангола, на министер за надворешни од Луксембург, Ај сега стоп. председател на со председателот на Иран, со министерот за надворешни на Кина, председателот на Конго, европски претставник Лајчак, Джаред Коен од Голдман Сакс, учество на самит на иднината за ООН, и овој бил таму. Да ни прави друштво на Гордана, да ни само. Сите беа таму за иднината. Че се вака. Што мислите, зошто се сретнал со овие глеги? Глеги афрички земји колку? Кенија? За да работи. Идеме дале. Ангола. Ангола, Иран, Конго. А, зошто се сретнал со нив? Па за да работи со нив. Да им продае нешто, сигурно од Африка. Он се сретнал со директорот на ММФ и се сретнал со Джеред Коен од Голдман Сакс. Сите овие земји он ги користи на сентиментот на неврзаните. На неврзаните. И сите тие земји си ги одржава контактите, му гласаа и да му гласаат утре кога е пресметка со Косово во Обединените нации. Затоа си ги одржува контакти со нив и узгред по некој Милош или како се вика тие оклопните транспортери нешто ќе им шитне. Да. Лазар, Милош, не знам што таму. Дај пушти ја слика. Е, и Мики Маус се сретнал. И Мики Маус имал средба. Малце. А со Иран гарант некој дронче купуе. Не, нема да смее. Аха, нема да смее. Кој ќе му забрани? Не, си зима он. Не прашуе. Нема да се вика Шахид, ќе се вика Саво. Саво. И ќе Мустафа. Не, на српско ќе му дадат име. Лазар, Милош, кој е Петар? Саво. Од Шахид, Саво. Сава. Као Свети Сава. Не се Свети Сава. Искендерот Свети Сава. Тој Искендерот е Свети Илија. Тој кога ќе удри Искендерот е Александар. Искендерот е Александар, Александар. Александар. Искендер, да, на турски Александар. Боле да го викаат Копачов. Кој ќе рокне, само копање има после. Ги копаат, нема останување од него. Еве го. Ај. Мики Маус. Еј! Ретко те виѓам со девојка, ма. А виѓам те сваки дан. Заедно со колегите министри од Норвешка, Чешка и Естонија. И што? А гледате дека он сликал? Ама и што? И што? Он го правел селфи. Ама многу се блиску. Да. Многу напредно ова. Напредно. Гледаш дека он гледа во телефонот, он ги викнал. Демек, многу јако. Сега лебот може да поскапи, бидејќи се сретнал со овие од Данска, Мики Маус. Муцунски се сретнал со, како беше, Норвешка? А, микрофонот, Стив, микрофонот. И Чешка. И Чешка. Микрофонот. Сега може 100 денари кило да биде. Може слободно. Чим сме се сретнале со нив. Чим се сретна, он не се. Да, да, да. Решени се сите проблеми. Да, да, да. Тешко Европа со ваква дипломатија. Ја мислам, да, Ангола ќе влезе преднос во Европска унија, што он е министер, луѓе мои. Реално да збориме. Бујар Османи, за него знаете што беше? Доктор на науки, академик. Како доктор Кисинџер. Што збориш, бе, човече? Кисинџер од Мала Речица. Абе, Кисинџер за него, што збориш, бе? Види го, да се сликал, ги викнал и ај селфи да направи. Па ќе го објави уште тоа. Туго море, туго. Напредуваме, напредуваме. Многу јаки кадри, развиваме прекрасни, дипломатски односи. Да. Се сближуваме со Европа. Да, веројатно да, Дедпул е, мислам, во право, вели како би течела комуникацијата Мики Маус со овие, сигурно им рекол: "Hello, I'm a big fan of yours, may I get a picture with you?" Little Mickey Mouse has a little house. Не. Не. No. Не, не. Си средија они неколку бизниси со тие кумашини што му се у Па затоа општина Аеродроми. Од плюс 200 милиона узијан се, затоа што ги подкревале цените. Да, да, да.